Почетокот на 19-тиот век на Балканот значил и почеток на крајот на османлиското владеење со делови од регионот. Во 1804 година започнало првото српско востание. Овој бунт бил организиран и изведен од страна на локалните српски кнезови. Востанието нема да успее. Србите не можеле да ги издржат османлиските налети во 1813 година и морале да го положат оружјето. Меѓутоа, воениот пораз на српските востаници наскоро бил заменет со триумф. Две години подоцна, благодарение на изменетата политичка и воена карта на Европа, србите повторно кренале востание со кое успеале да добијат автономија. На крајниот југ на Балканот, на Пелопонес, во март 1821 година избило уште едно востание. Така започнала грчката борба за независност. За разлика од настаните во Србија, грчката борба за независност мобилизирала голем дел од европската интелектуална елита. Филелинизмот, кој се појавил во Европа во 18-тиот век, ги донел резултатите. Постепено и европските влади започнале да се вмешуваат во грчкото востание. Покрај притисокот на филелените, пресуден бил политичкиот, економскиот и воениот интерес на одредени европски држави – Русија, Велика Британија и Франција. Тие заеднички успеале во 1830 година да ја принудат Османлиската држава да се согласи на еден мал дел од нејзината територија да се формира независна грчка држава. Интересно е да се напомене дека овие востанија биле кренати во периферните области на Османлиската држава. Извесен број на македонци земале активно учество во српските востанија. Малку е познато дека еден од првите српски пратеници во странство, Михајло Герман, бил по потекло од Османлицка Македонија. Тој бил пратеник во Влашка, Санкт Петерсбург и Цариград. Еден друг човек по потекло од Македонија, Петар Ичко, исто така оставил печат на српската историја. Тој успеал во 1806 година да склучи еден мировен договор со Османлиската централна власт. Тој договор останал запаметен како Ичковиот мир. Петар Новакович Чардаклија бил испратен на дипломатска мисија во руската престолнина Санкт Петерсбург. Учеството на македонците во грчкото востание било помасовно отколку во српското. Никола Атанас од Воден, Ставро Јоан од Охрид, Сотир Дамјанович од Битола, воденчанецот Ангел Гацо и неговиот син Мицо, кој подоцна станал генерал во грчката војска. Димитар Цамикараташо исто така учествувал во грчкото востание. Тој по создавањето на грчката држава станал и адјутант на кралот Отон. Создавањето на независни и автономни балкански држави значило и почеток на формирање на балканските нации. Пред добивањето на државноста не можеме да говориме за постоење на посебни нации на Балканот. Пред новите државни власти постоел голем проблем – описменување на населението и изградба на национална свест. За таа цел биле формирани основни училишта, гимназии, а во Атина во 1837 година и универзитет. Треба да се нагласи дека Македонија во почетната фаза од развојот на балканските нации не можела да биде сметана како дел од национална територија. Кога е во прашање Грција, британскиот историчар Шенан Пекам забележал дека Македонија не била дел од аспирациите на новата држава. Во Србија исто така започнал процесот на создавање на нацијата. Еден голем српски историчар забележал дека и покрај користењето на зборот србин се уште се користели зборовите шумадинец, моравец и други. Во Грција, например, се воделе жестоки дискусии околу тоа дали современите грци биле наследници на античките хелени или пак биле ромеи, поточно, наследници на Византија. Помеѓу грчките интелектуалци, непосредно по независноста, се водела голема дебата околу прашањето на припадноста на античките македонци. Поточно, дали тие припаѓале на античката грчка заедница или пак биле посебен народ. Врвни грчки интелектуалци сметале дека античките македонци не биле дел од античкото грчко наследство. Еден влијателен интелектуалец, Јаковос Ризос Нерулос,
во еден свој говор, одржан на Атинскиот Акропол, изјави: «Битката се случи кај Херонеја, во која победи Филип, уништувајќи ја елинската слобода. Меѓутоа, Филип направи нешто пострашно. Тој го создаде Александар». Овие ставови само покажуваат каков бил односот на добар дел од грчките интелектуалци кон античка Македонија. Сепак, тоа се променило. Како што можеме да забележиме, Македонија не можела да биде дел од аспирациите на балканските земји за територијално проширување од многу едноставна причина. Во новите држави не биле јасни границите на тоа што се сметало за нација. Дали границите на нацијата биле оние на новите држави, или пак тие биле далеку поголеми? Оваа состојба со текот на времето започнала да се менува. Интелектуалците и политичарите започнале да гледаат и надвор од границите на нивните држави. Случајно или не, во 1844 година се појавиле првите две големи национални идеи на Балканот. Начертанието на Гарашанин бил пишан документ, кој се до почетокот на 19. век не бил познат во пошироката јавност. За разлика од него, грчката мегали идеја, голема идеја, не бил документ со јасни пропишани цели. Мегали идејата била само еден збор во говорот на Колетис од 14. јануари 1844 година, одржан во грчкиот парламент по повод дискусиите околу прашањето за тоа кој можел да биде сметан за грк и да има грчко државјанство. Интересно, ниту во говорот на Колетис, ниту пак во начертанието на Гарашанин, Македонија не била спомената. Меѓутоа, таа набргу станала дел од двете големи идеи. Македонија многу бргу станала најпосакуваниот дел од османлиската држава. Грчката кралица Амалија, сопруга на првиот грчки крал Отон, при една приватна средба била запрашана: «Ваше величество, која повеќе ја посакувате, Тесалија или Македонија?» Кралицата без двоумење одговорила: «Македонија». Грција и Србија, како што може да забележиме, биле двете балкански држави, кои први покажале интерес и аспирации за османлиска Македонија. Сепак, разликата помеѓу нив била голема. Грција била независна држава, а Србија се до 1878 година била автономно кнежевство во рамките на османлиската држава. Тоа се гледало и од делувањето на теренот. Грција од крајот на 1834 година развила и мрежа на конзулати и подконзулати во Македонија. Прво во Солун, а потоа во Серес, Кавала, Битола и на крај во Скопје. Србија дури во 1887 година започнала со отворање на своји конзуларни представништва во Османлиска Македонија. До крајот на 19. век, србите имале своји конзулати во Скопје, Битола, Серес и Солун. Овие конзулати, освен дипломатската и економската дејност, постепено станале центар и од каде се координирале пропагандните активности. Третиот аспирант кон Османлиска Македонија се појавил подоцна, но многу бргу станал и највлијателен. Тоа било кнежевството Бугарија. Ова кнежевство било создадено како резултат на руската воена победа во војната со Османлиската држава, која траела од април 1877 година до февруари 1878 година. Тогаш, со Санстефанскиот мировен договор, само на карта била создадена поголема бугарска држава. Национален идеал на бугарската политика кон крајот на 19. и почетокот на 20. век била Санстефанска Бугарија, проект создаден од рускиот дипломат Грофот Игнатиев, кој никогаш не заживеал. Основа за границите на Санстефанска Бугарија била територијата која ја опфаќала бугарската екзархија, создадена во 1870 година со султановиот ферман. Трите балкански држави, по завршувањето на големата источна криза, започнале големи борби помеѓу себе со цел да ја добијат Македонија или најчесто да добијат нејзини делови. Грција била територијално проширена и стигнала до границите на Македонија. Истото се однесувало и на Србија, која во 1878 година добила и независност. Грција на почетокот на 80-тите години на 19-тиот век, како максимум на своите аспирации во Османлиска Македонија,
je usvojila linijata Охридско езеро, северно од Битола, Демиркапија, северно од Струмица, Неврокоп. Оваа линија, многумина грчки интелектуалци ја прогласиле како најсеверната граница на античката македонска држава. Владата на познатиот грчки политичар Трикупис ја промовирала во еден меморандум, испратен до амбасадорите на големите сили во Цариград во 1880 година. Сите грчки активности во иднина ќе бидат концентрирани на оваа линија. Србија, по склучувањето на конвенцијата со Австро-Унгарија во јуни 1881 година, своите активности за територијално проширување ги насочила кон османлиските територии, меѓу кои била и Македонија. Бугарија, се уште формално во рамките на османлиската држава, исто така започнала да покажува голем интерес и активност во и околу Македонија. Константин Стоилов, влијателен бугарски политичар во 1883 година, ги одредил линиите по кои во иднина ќе се движат бугарските активности. Во еден извештај до бугарскиот кнез Александар Батенберг, Стоилов подвлекол: за реализирање на таа цел, ние ќе треба да ги користиме следниве средства. Прво, просветата, училиштата во најширок обем. Под второ, една добра организација, што ќе не држи во тек со работите во Македонија и ќе биде во состојба во еден определен момент, неодложно и успешно да ги спроведе во цела Македонија и Албанија наредбите, издадени од Кнежевската влада. И под трето, поврзување на бугарската железничка мрежа со македонските железници. За да може да се постигне таа цел, неминовно е потребно да се убеди сето население на Македонија дека владата на вашето величество води се народна политика. Со еден збор, секој македонец треба да е вдахновен со мислата дека во Софија се грижат за неговата судбина, за неговата сегашност и за неговата иднина. Целта на владата на вашето височество е кај населението во Македонија да пробуди и да развие чувство на народна самосвест. Народната самосвест значела бугарска свест. Балканските држави кои сметале дека Македонија или делови од неа биле нивно историско наследство, тоа морале да го покажат на терен. Таму пак состојбите биле далеку од за нив посакуваното. Населението етнички не било хомогено. Кај најголем дел од македонското население не постоело силно развиено национално чувство. Како резултат на османлискиот милет систем, ова население најчесто се изјаснувало како христијанско, домашно, наше и така натаму. Таква била ситуацијата на територијите на сите денешни балкански земји пред создавањето на независните држави. Македонија не била исклучок. Без собствени образовни, културни и воени институции не било можно создавање на силно развиена национална свест. Како тоа изгледало, може да ни покажат следниве примери. Брајсворт при неговата обиколка на Македонија го посетил Охрид. Интересирајќи се за Самуиловата тврдина, тој сретнал неколку момчиња. Кој го изградил ова место? Ги прашав. Добив интересен одговор. Слободни луѓе. А кои биле тие? Нашите дедовци. Добро, што биле тие? Срби, бугари, грци или турци? Не биле турци. Биле Рисјани. Токму оваа состојба пропагандите сакале да ја искористат и променат. Најстара и едновреме најсилна пропаганда во Османлиска Македонија била грчката. Тоа било и логично, имајќи предвид дека Грција била првата независна христијанска држава во регионот. Исто така, не треба да се заборави и фактот дека Цариградската патриаршија на почетокот на 19. век веќе била целосно грцизирана. Пропагандните активности најчесто се одвивале преку образовните институции. Благодарение на реформите во Османлиската држава, образованието се повеќе станувало световно. Кога е во прашање грчката пропаганда, треба да се забележи формирањето на цариградскиот силогос за ширење на грчката писменост во 1861 година. Една од причините за формирањето на ова здружение биле активностите на македонските преродбеници. Негови клонови биле формирани во повеќе македонски градови. Слично здружение
било формирано во Атина во 1869 година. Исто како и Цареградското здружение, и овој си логос имал своји клонови во Македонија. Грчката влада одвојувала големи материјални средства за ова здружение, надевајќи се дека истото ќе засели позицијата на грцизмот. Најголем дел од средствата биле наменети за училиштата. Кон крајот на 19. век, околу 74% од парите, обезбедени од атинските влади за пропаганда на османлиска територија, завршувале во Македонија. Остатокот бил наменет за Епир и Тракија. Грчката држава вложувала многу пари во работата на атинскиот силогос, но резултатите на теренот биле слаби. Затоа во 1887 година атинскиот силогос бил заменет со создавање на нов комитет за поддршка на црквата и образованието. И оваа организација била под директна контрола на атинската влада. Грчките образовни активности во Македонија биле многу силни. Така, например, во 1886 година во Османлиска Македонија имало 836 грчки училишта. Причините за овие грчки активности најдобро може да ги најдеме во една изјава на политичарот Стефанос Драгумис: да ја спасиме Македонија, бидејќи таа ќе не спаси нас. Српската пропаганда не била многу активна во Македонија се до завршувањето на големата источна криза во 1881 година. Тоа не значи дека предходно не постоеле организации и личности кои работеле на пропагирање на српските интереси во Османлиска Македонија. Творецот на начертанието, Гарашанин, во 60-тите години на 19-тиот век во Македонија го испратил Стеван Верковиќ со цел македонските словени при решавањето на источното прашање да се признаваат за словени, а не за грци. Во 1868 година во Белград било формирано првото српско пропагандно здружение, чија цел била Македонија. Името на ова здружение било Одбор за српски школи и учители во Стара Србија и Македонија. Сепак, српската пропаганда во Македонија своите посилни акции ги имала по 1881 година. Во Белград, во насока на координирање на активностите на српската пропаганда, било формирано Друштвото Свети Сава. Ова здружение било под директно раководство на српската влада. Србите биле свесни дека заостанувале со својата пропагандна активност. Постепено, училишта на српски јазик биле отворени во Кичево, Прилеп, Битола, Скопје, Поречието и на други места. Во споредба со бројот на училиштата на грчки јазик, оние на српски биле само 217 на почетокот на 20-тиот век. Бугарската пропаганда во Македонија била засилена по создавањето на Кнежевството Бугарија во 1878 година. Бугарите се обидувале понекогаш умешно и успешно да ја искористат заедничката борба со македонците против Цареградската патриаршија. Создавањето на Бугарската екзархија во 1870 година било многу значајно за влијанието на бугарската пропаганда во Македонија. Зад многу активности на екзархијата стоела владата во Софија. Од друга страна, екзархијата не била само бугарска црковна институција, туку и османлиска. Седиштето на екзархијата останало во османлиската престолнина Цариград. Многу бргу, бугарската влада преку екзархијата ја зголемила својата помош за училиштата на бугарски јазик во Македонија. Во 1886 година во Македонија имало 306 екзархиски училишта, а веќе во 1889 година над 800. Бугарската држава од самиот почеток настојувала да издействува од османлиската влада обнова и зголемување на бројот на екзархиските митрополитски седишта во Македонија. Во таа намера успевала со постепено зголемување на бројот на митрополиите. Така во периодот од 1890 до 1897 година екзархијата со помош на бугарската влада добила митрополитски места во Скопје, Охрид, Велес, Неврокоп, Битола, Дебар и Струмица. На тој начин биле засилени позициите на бугарската пропаганда. Кога е во прашање делувањето на бугарската дипломатија во Македонија, треба да се има предвид дека Бугарија не била независна држава. Затоа таа не можела да има своји конзулати во Османлиска Македонија. Тоа било заменето со отварањето на бугарските трговски представништва во Солун,
Битола, Скопје и Серес. Овие трговски агентства ја имале истата функција како и српските и грчките консулати и тие биле во служба на пропагандата. Како дел од борбата за Македонија и пропагандата, неодменливи биле и картите, историски и етнолошки. Целта на создавањето на овие карти била едноставна. Преку нив се сакало да се покаже историското право врз Македонија, но и етничката распространетост. За македонците немало место на овие карти. Картографската војна околу Македонија започнала за времето на големата источна криза. Картата на германскиот географ и картограф Киперт, издадена во 1876 година, предизвикала силна грчка реакција. Грците сметале дека не соодветно било прикажано присуството на грчкиот елемент на оваа карта. Освен барањето на корекција на оваа карта, кое било удоволено во 1878 година, грците настојувале да објават карта која би ги изразувала нивните гледишта за етнолошката карта на Македонија и делот Балканот. Тоа и го направиле во 1877 година, кога во Лондон била објавена картата на издавачката куќа Стенфорд. На оваа карта, зад која стоел грчкиот амбасадор во Лондон, Генадиос, на скоро целата територија на географска Македонија, било прикажано грчко присуство. Картографската борба била отворена. Сепак, вистинска ерупција на реакции предизвикала картата на Спиридон Гопчевич, објавена во 1889 година. Оваа карта, за разлика од оние објавени на српски јазик, била забележана во Европа. Тоа и била целта. На неа србите во Македонија биле присутни се до Солун. Во 1899 година била објавена картата на Николаидес. На неа грчкиот елемент како мнозинска етничка групација се простирал се до линијата Охридско езеро северно од Битола, Демиркапија северно од Струмица Неврокоп. Една година подоцна и бугарската страна ги прикажала своите амбиции. Еден извонреден исследувач на употребите на историските, географските и етнографските карти во политички цели, кога е во прашање Македонија Вилкинсон, забележал. Резултатот од појавата на картите на Гопчевич и Николаидес стана императив на појавата на тврдењата на бугарските извори, уште повеќе бидејќи интерпретацијата на картата на Майнхарт го представуваше официјалното бугарско становиште. Според тоа, во 1900 година, како одговор на потребите на бугарското становиште, се појави картата Кънчев за етнографијата. На оваа карта, очекувано, распространетоста на бугарскиот етнички елемент се протегала до Солун, така грците гледале кон Централна Македонија, а србите и бугарите кон Егејот. Никој не може да негира дека пропагандите имале одредени успеси. Поточно, еден дел од македонското население подпаднало заради разни причини под нивно влијание. Од друга страна пак, постоењето на современата македонска држава и нација се доказ дека успехот на пропагандите не бил голем. Фредерик Мур во својата книга посветена на Балканот запишал: «Во друга ситуација, бев посетен од еден многу просветен македонец. Тој исто така беше бугарин, како што се изјасни, и со истиот здив ми кажа дека тој имал двајца браќа, од кои едниот бил србин, а другиот грк». Овој редок феномен, кој преовладува во многу делови на Македонија, за прв пат тука го забележав. Јас бев збунет и го прашав како таква работа била можна. Македонецот се насмеа и ми објасни дека тој е од видно семејство и заради влијанието. Нивната конверзија значела дека србите му дале на еден од неговите браќа неколку лири за да стане србин, додека грците ги наддале со цена останатите цркви за другиот брат. Постоеле и примери кои ги покажувале неуспесите на пропагандите. Рускиот конзул во Битола Петраев, додека вршел обиколка на Костурскиот район, заедно со Хилми Паша, забележал како локалното население се изјаснува во поглед на етничката припадност. Во Костурската каза дојдоа да не видат делегации од селата и изјавија дека не сакаат ни грчки, ни бугарски учители и свештеници. Инсистираа тоа да бидат македонци. Кога беа запрашани за нивната националност, одговорија дека се македонци. Овие изјави,
кои воопшто не се изолирани појави, покажуваат дека на христијанското население од Македонија му е здодеано од притисокот на разните пропаганди и дека во неговите редови почнува да се буди национална свест, поинаква од оние што му се наметнуваат од надвор. Слична забелешка имал и Ален Апворт на вториот ден од мојот престој во Воден. Отидов на екскурзија со господин Калопотакис во две села. Во Владово, првото село, побарав да го повикаат човекот кој изгледа беше водечки човек на тоа место и тој дојде во стражарската кутичка и слободно одговори на моите прашања во присуство на еден турски капетан. Прашав на кој јазик зборуваат тие, а мојот грчки преведувач невнимателно преведе на бугарски, а човекот всушност рече македонски. Јас го свртев вниманието кон тој збор и сведокот објасни дека тој не го смета селскиот диалект што се употребува во Македонија за ист со бугарскиот јазик и одби да го нарече со тоа име. Тоа беше македонски збор што тој го изговараше во неговата словенска форма – македонски. Балканските држави со своите пропаганди, нередко поддржани од османлиските власти, действувале да го спречат процесот на собствена национална идентификација преку црковните организации во чии рамки се одвивал севкупниот верски и просветен живот согласно милет системот. Оттаму не треба да изненадува што патриаршистите биле грци, подоцна со постигнувањето на договор меѓу патриаршијата и србите, дел од нив станувале срби, а екзархистите биле сметани за бугари. Затоа забавено се одвивал процесот на национална еманципација. Тоа пак не значело дека помеѓу македонското население не се јавувал стремеж за слобода, исто како и кај останатите народи во регионот и во Македонија биле кревани востанија со една цел – ослободување од османлиска власт и создавање на македонска држава. Само државата со своите институции можела да го доврши процесот на создавањето на македонската нација. Пропагандите биле само еден дел од начините и методите како балканските земји да ги засилат своите позиции во османлиска Македонија. Балканските држави кои имале аспирации кон Македонија биле свесни за својата реална моќ. Нивните економии не биле силни, а со тоа и моќта на нивните армии не била доволно голема за да се справи со османлиската воена сила. Султановата армија, која во 1912 година ќе биде поразена од Сдружените Балкански воени сили, во 19. век се уште била многу посилна од било која друга војска во регионот. Затоа, не чудат и обидите за спогодување помеѓу Србија, Бугарија и Грција за поделба на Македонија на интересни сфери. Преговорите започнале уште во 60-тите години на 19. век. Амбициите на малите балкански држави биле поголеми од реалните можности. Како времето поминувало, се повеќе станувало јасно дека договор за поделба на Македонија на интересни сфери помеѓу трите балкански држави бил тешко остварлив. Во историјата секогаш постојат две страни, две гледишта кои не одговараат едни на други. Точно е дека трите православни држави ја гледале Македонија целосно или барем делови од неа како на своја идна територија. Сепак, исто така е точно дека истакнати обштествени и политички дејци во балканските држави биле свесни за националната посебност на македонците. Видниот српски политичар, државник, дипломат и историчар Стојан Новаковиќ во 1888 година напишал: Најпосле, постои уште една појава која не може да се испушти предвид. Тоа е стремежот на македонскиот народ да остане сам за себе, кој бара пат по средината на сите горе споменати стремеши. И оваа тенденција почнаа да се буди, особено од спротивностите меѓу бугарскиот и македонскиот говор и меѓу бугарскиот и македонскиот карактер. Од времето кога бугарската пропаганда почна со голем притисок и острина да удира врз македонските особености во името на панбугаризмот. Новаковиќ не бил единствениот српски политичар кој бил свесен за состојбите во Македонија. Поранешниот српски крал Милан Обреновиќ во разговорот со Шишманов
бугарскиот представник во Париз во 1899 година забележал дека Македонија била посебна словенска област која не била ниту бугарска, ниту српска. Еден врвен бугарски интелектуалец, Петар Драганов, во едно негово дело за етнографијата на македонските словени во 1888 година напишал: «Располагајќи со се тоа, словенската филолошка наука би била во состојба еднаш и за секогаш да го разреши македонскиот јазичен спор и беспристрасно да пресуди што во овие три македонско-словенски зборници му припаѓа на бугарското наречие, што на српското и сосема природно, што е она која не му припаѓа ниту на српското, ниту на бугарското, туку составува собственост само на одделното, самобитното македонско наречие». Во еден разговор со српскиот дипломатски представник во Цариград Владан Ѓорѓевиќ од 6 април 1896 година, бугарскиот кнез Фердинанд забележал: «Во Македонија главната маса од населението ниту се бугари, ниту срби, туку словени и христијани кои зборуваат јазик подеднакво далечен или, ако сакате, подеднакво близок на српскиот и на бугарскиот јазик, но јазик кој е посебен диалект, ако не е и посебен јазик». Крчките интелектуалци не биле исклучок. Професорот на Атинскиот универзитет Неоклис Казазис Македонија ја сметал за грчка земја, но тоа не му пречило да пишува за постоење на население во оваа османлиска област кое не било ниту грчко, ниту српско, ниту пак бугарско. Тој во своите дела пишувал за постоење на славомакедонски диалект во Македонија, кој не бил дел од бугарскиот јазик. Еден од организаторите на грчката воена акција во Македонија по Илинденското востание, Павлос Мелас, во своите писма до сопругата Наталија, локалното население го нарекува македонско, не мислејќи при тоа дека истото е грчко. Во 19. век, балканските држави повеќе посветувале внимание на образовната и црковната пропаганда во Македонија. Вооружениот дел бил оставен за подоцна, а патот веќе бил подготвен.